Во последно време сѐ поголем број гостиварци ги користат велосипедите, некои како превозно средство, некои рекреативно. Соодветната инфраструктура е основна потреба за да можат велосипедистите безбедно да се движат во сообраќајот. Во таа насока планирано е подобрување на условите за велосипедистите во Гостивар. Локалната самоуправа и јавното претпријатие за паркинзи и зеленило во следниот период ќе обезбедат дополнителни велосипедски патеки во должина од околу 1,5 километри. Ние планираме за неделата на велосипеди, Европската недела на велосипеди, да направиме нови патеки во нашиот град. Тие ќе бидат околу 1,5 километри, ќе бидат фарбени со црвена боја и ќе има сигнализација за велосипеди. Исто така, еден дел од реката Вардар сега е завршено со нова патека за велосипеди и ќе продолжиме низ целиот град да има патеки за велосипед. Поволните временски прилики претпријатието ги користи за уредување на големиот градски парк со ново зеленило, урбана опрема, пешачки патеки и слично. Паркот се уредува секој ден и исто така е направена 48 нови клупи за седење, 48 нови корпи за отпадоци, имаме нов систем за наводнување што е подземен и работи автоматски и имаме повеќе од 1 километар нови стази за пешаци. Освен во градскиот парк, екипи на Зеленило работат и на уредување на дворните површини во неколку гостиварски училишта, каде се поставуваат декоративни зелени катчиња.